дел од целокупните акции кои ги спроведува Комуналец во текот на цела година. Значи, ние прво спроведуваме две генерални акции, тоа е вообичаено пролет и есен, но еве во овој период летниот сега повторно спроведуваме една таква опфатна акција и со габарити, и со количини, затоа што, имајќи предвид дека овој период доста се реновира кај граѓаните, доста луѓе кои што се на работа во други западни земји доаѓаат и се реновираат или се стварат доста отпад. Денес го направивме овој дел, односно оваа акција на која што, значи, собираме и со повик кон граѓаните да се извадат сето она што како, нели, смет не им е опходен. Обично, вообичаено тука е кабаст отпад, мебел, бела техника, шут и така натаму. Ние денес го спроведуваме на територијата на градот Струмица. Во моментот негде имаме подигнато околу 40 метри кубни смет до овој момент. До крајот на денот очекуваме негде таа количина да биде околу 100, 120 метри кубни. И имаме огромен број на повици, значи негде во моментот ги имаме околу 70 пријави од страна на граѓаните кои денес го вадат својот смет, и плюс оние кои што во текот на оваа недела беа исто така известени и извадени. Така да таа акција ја спроведуваме се со цел, значи, да оваа количина, огромна количина на смет ја подигнеме, бидејќи сепак прави една грда слика. Тоа сакаме да го стекнеме и како навика и кај граѓаните да соработуваат со нашето јавно комунално претпријатие во делот на повикување и договарање како да се подигне тој кабаст отпад. Бидејќи ние го имаме и бројот 13110, тоа е диспечерскиот број на Комуналец, кој што работи 24 часа и кој баш главната намена му е покрај оние дефеци кои се случуваат, исто така и за подигнување на смет. Значи, денес од 7 часот започна акцијата за расчистување на дивите депонии и на расчистувањето на сите, за секој вид отпад во градот. Во моментот имаме на располагање пет возила, имаме 20 работника што работат на самото подигање на отпадот и денес се гледа дека имаме огромна активност од страна на граѓаните. До моментот имаме 72 пријавени пријави, каде што се расчистуваат, што ќе бидат расчистени, иако покрај тоа ние, покрај овие пријави, ние имаме веќе мапирано и други места, кај што треба да се доврши ова собирањето на отпадот. Така да мислам дека до крајот на работниот ден, денес ќе биде собран целиот отпад на територијата на градот Струмица.